Советот за етика во медиумите на Македонија одржа дебата во Прилеп со представниците на медиумите, граѓанскиот сектор и институциите, на која што се дискутираше за медиумска саморегулација и етичко известување за време на изборната кампања која што не очекува. Беше истакнато дека најголемиот дел од медиумите во Македонија ја потпишале повелбата за етичко известување за време на изборите, но таа требало и реално да се спроведува. Членовите на Советот рекоа дека во новинарството има правила по кои што треба да се работи и дека новинарството представува информирање во интерес на вистината, а не во интерес на политичките и бизнис елити во државата. Целата идеја е Советот на етика да не подсети сите нас, колегите новинарите, дека сепак во новинарството има правила, како тоа се работи, на кој начин тоа се работи, затоа што многумина избегаа од она што значи суштината на професијата, а тоа е информирањето, точност, навременост, избалансираност, без едностранност, без набаѓање, без демонизирање. Така што целата идеја е да го промовираме Советот за етика во внатрешноста, значи секаде каде што работат колегите, да поразговараме околу тоа отворено. Кои се оние работи кои што значат прекршување или во денешен контекст што не е новинарство, а што е новинарство. Целта на овие дебати била за овие состојби, да се информираат новинарите и невладиниот сектор не само од Скопје, туку и од внатрешноста на Македонија. Беше истакнато и тоа дека постојано се зголемувал трендот на пријавување на прекршување на професионалните новинарски стандарди во Советот за етика. Организираме дебати и ги пренесуваме тие сознанија. Истовремено е користиме можноста да подсетиме на потребата од саморегулација во медиумите, потребата од професионално известување, укажуваме на тенденциите кои што ги забележуваме и ние самите како Совет за етика во медиумите низ призма на жалбите кои што ги доставува јавноста до Комисијата за жалби во Советот. Значи и од наши лични сознанија и врз база на мониторингот од Институтот за комуникацијски студии. Најмногу жалби до Советот за етика имало за отсуството на немањето на втора страна во новинарските прилози, за говорот на омраза, дискриминацијата, навредата, клеветата и нарушувањето на честа и угледот на некоја личност.